Населението во земјава старее, ако во 2002-та една четвртина од населението беа млади. Сега таа бројка е намалена за 18%, помалку од една петтина од населението. Ако во 2002-та имавме 24% млади од вкупниот број на населението, во 2022-та оваа бројка е намалена за 18%. Прво истражувањето на пописот не покажува дека и поголем дел од младите живеат во урбаните средини отколку во руралните средини, но евидентно е дека во руралните средини можностите за млади се помали и поограничени, особено ако погледнеме и од други аспекти, од работни места и можности за вработување или соодветно вработување, до тоа што се нуди од културно, социјален, образовани друг тип на живот. Статистиката за 2022-та со загрижувачки податоци. Младите си заминуваат од земјава, вели Апостол Симовски, директор на ДЗС. Ако само споредиме дека во 2002-та година, кога беше преходниот постојен попис, имаше 2 милиона и 20 000 жители, а денес имаме 1 милион 837, ако не се лажам беше бројката, ние имаме веќе намалување за 200 и нешто илјади население. Меѓутоа, ако ги земете во тој 20-годишен, 19-годишен период бројот на родените деца, бројот на починати лица, ќе видите дека таму сепак имавме позитивен прираст и дека требаше да имаме раст поголем на населението. Од друга страна, кога ги земете податоци кои што ги објавуваме секоја година, за родените деца во странство од наши државјани, ќе видите дека таму рапидно расте овој податок, а се намалува во земјата. Македонија и натаму има сериозен проблем со миграцијата на младите и задржувањето нивно во земјава. Првото нешто што треба да го направи државата за спречување на овој феномен е изработка на долгорочна стратегија. 77.000 млади луѓе кои што биле родени во оваа држава повеќе не се резиденти, што повторно укажува на тоа дека младите во се поголеми бројки ја за жал ја напуштаат државата. Дополнително, оно што можевме да го видиме е дека во рамки, кога ќе земаме анализата на според единица за локална самоуправа, имаме огромен пат и на младинското население во општините, па така скоро сите општини се бележат пад на младинското население, освен општина Липково, каде што имаме пораст на населението 2%. Потребно е општините и Агенцијата за млади и спорт да издвојат повеќе средства за младите. Треба да се смени легислативата со цел да се зголеми нивото на финансии за младите на локално ниво, вели Петрина Шапкова. Заклучоците до кои што дојдовме не беа баш оптимистички, во смисла дека буџетот за млади, односно средствата со кои што располага Агенцијата за млади и спорт, а се наменети за млади, не се наменети за спорт, се многу мал дел од вкупните расходи на Агенцијата и тука сметаме дека треба необходно да се зајакнат капацитетите како финансиски, така и останати капацитети на Агенцијата. На прашањето зошто младите се заминуваат од земјава, како примарна причина го наведуваат образованието и вработувањето. Од Агенцијата за млади и спорт велат дека до собрание доставиле стратегија за младите и измена на законот за младите.